Пред крајот на ловната сезона за отстрел на диви свињи меѓу ловците од Кочанско се јави сомневање за тоа колку болеста африканска чума е расширена меѓу дивечот и колку се е манипулација заради остварување на одредени интереси. Според официјални и неофицијални информации и сведоштва на ловци, наводно африканската чума масовно ги заразила свињите во атарот на селата Цера и Пресека до Полаки на Осоговските планини. При тоа наводно биле пронајдени угинати примероци, токму како последица на заразната болест. Дури поедини ловци кои постојано ловат во тој дел од Осоговието потврдуваат дека отстрелале повеќе свињи кај кои биле видливи последици и симптоми на опасната болест. Наспроти сето тоа, меѓу голем број ловци се коментира дека добар дел од ваквите тврдења во основа се неосновани и не ја отсликуваат реалната ситуација на терен. Прво, затоа што нема логика да се лови интензивно ако се знае дека голем број од дивечот е заразен со африканска чума. Второ, нема официјални извештаи или резултати од анализи на мостри од убиени животни или барем не се објавени за ловците да имаат целосни сознанија. Трето, чудно е што болеста масовно се има расширено само во тој реон, а ја нема на Плачковица, потоа кон Пантелеи, Рајчани и така натаму. На сето тоа се надоврзуваат одредени шпекулации дека концесионерите смислено шират информации за појавата на африканската чума, со цел да остварат некои привилегии при плаќањето на концесии, продолжен или предвремен лов и слично. Во секој случај, за десетина дена ќе заврши ловната сезона, па можеби тогаш надлежните ќе излезат со соопштенија и мерки како и што понатаму.